Во рамките на најдолгото културно лето Битфест се одржа изложбата на стрипови на Словена, фантастика, научна фантастика, митови и легенди. Оваа изложба се одржува традиционално 4 години поред и е во организација на Младинската асоциација Имка од Битола. Целта на изложбата ни е да ја промовираме стрип уметноста како популарен медиум за креативно изразување меѓу младите. Значи имаме дела од автори од цела Македонија, исто така и гости од Макстрип форумот кои што ја промовираат стрип уметноста, како и од две издавачки куќи, Комик Бру и Стрип Квадрат. Фантази е, значи, она жанрот и научна фантастика се жанровите кои што генерално било која генерација кажува. Стрип цртачи без разлика од која и да е држава го промовираат и сака да го работат поради тоа што има одредена слобода. Може вално да се експериментира не само со стиловите, со темите, со се може да се експериментира и некако е поплаузабилен медиум за да се, нели, пренесе кажува тоа знаење условно кажано или визуелно кажува естетика која што самиот цртач или автор без разлика кажува сака да ја промовираат. Значи ние сме млада издавачка куќа, постоиме од лани. Досега имаме две сликовници издадено и еден стрип кој што е мој авторски стрип, нели? А овие стрип сликовници, да ги наречам, една е Храброста на Гоце, другата Перинскиот цар, неви. И се од едицијата Револуционери, која што планираме веќе се на насловните или кориците направени. Годинава сите пет да ги издадеме и да биде еден така убав пакет од сликовници кои што се наменети за деца, меѓутоа кои ги офаќаат сите наши најпознати револуционери. На изложбата која се одржа во фоајето на Центарот за култура беа представени дела од повеќе автори од Битола и Скопје. Целта на оваа изложба е да се поттикнат младите за стрип уметноста.